Не платените долгови за струја на клинички, железници, затворите, студентските домови, факултетите, судовите, зоолошката градина достигнуваат 40 милиони евра. Убедливо најголем долг има клиничкиот центар од 7 милиони евра. Евана веќе почна да испорачува известување за исклучување до институциите што должат. Министерот за финансии Бесими сега ќе се обидува да најде некако пари во буџетот за болниците да не останат во мрак. Премиерот Дециден не трпел директори што не плаќале струја. Онаму каде што нема оправданост за неплаќањето, ќе имало повикување на одговорност. Сепак нејасно е зошто дури кога стана јасно дека Евана планира да ги исклучи, владата сега во 5 до 12 реагира и глуми зачуденост од ваквата состојба, кога истите компании имаат долгогодишни долгови направени многу пред стартот на енергетската криза. Министрот за економија Бектеши пак реагира и на училиштата и јавните комунални предпријатија кои не се пријавија за да добијат субвенционирана струја. Вели дека е недозволлива неодговорноста на директорите кои наместо 75 евра за мегават час плаќаат неколкукратно повеќе. Јавно комунално предпријатие да прати во совет на одредена општина барање за зголемување на цената за вода за пиење или пак да бара до регулаторната комисија за енергетика и да се донесе таква одлука која ќе биде во товар на граѓаните, а да не го користи моментот да аплицира за субвенционирана цена од 95 евра и наместо таа цена со денешните цени да платја околу 400 евра, што речиси се е повеќе од три пати. Според Бектеши, долговите на овие институции нема да удрат врз џебот на граѓаните. Вели дека ова не значи дека ќе се зголемат цените на струјата за домакинствата. Уверува дека за мнозинството граѓани кои влегуваат во првиот и вториот блок, поскапување нема да има. Известно е дека ќе нема промени во потрошувачката по блокови, односно дека праговите нема да се поместуваат. За нив не очекуваме да има зголемување на цената на електрична енергија. Зошто? Заради тоа што ние како влада ќе одлучиме за цената со која ЕСМ ќе продава до универзалниот снабдувач. Но не е во ред во време на криза одредени домаќинства кои имаат повисоки приходи, кои можат да ги платят сметките на електрична енергија. ЕСМ во мртва трка да го зголеми производството за 25% годинава. Директорот на Државните електрани Васко Ковачевски уверува дека плановите за производство во целост ке биле остварени. До средина на месецов сите расположливи енергетски капацитети ке биле во функција. Осломеј е веќе приклучена мрежа, ТЕЦ Неготино профункционира со еден котел, а конечно за да проработи третиот блок од рек Битола, треба да се решат логистичките проблеми при транспортот на трансформаторот кој е заглавен на турско-грчка. Таа граница.